Колку откачени работи пишат луѓево, не е нормално, е. На пример, ево, сега ќе пробаме да дајме одговор на неколку од овие прашања. Гледај сега, пази го прашањево. И тоа ова не е измислено, некој е чедо. Се трудело, треперело пред да го напиши тоа. Пази го прашањево. Дали можам да откријам дали маж ми ме изневерува според начинот на кој шо прдит? Дајте си време што да ви речам. О, бабо, е. Значи, не... Мене, брат, ми треба време да го сварам прашањево, да си одгатнам шо личноста која што го поставила ова прашање таму некаде по белиов свет сакала да кажи. Шо сакат авторот да кажи? Дали можам да откријам дека маж ми ме изневерува според начинот на кој што прдит? Значи, ситуацијава е, си седевме дома, гледавме вести или филм некој глуп и туку наеднаш ми прдна. Ми прдна. Да, и друг пат прдел, ама овај пат не е, друго е. Извинете што е темава ваква. Знам дека и јас не сум фан на farting humor или не знам, ама прашањево, дали можам да познам дали маж ми ме изневеруваат по начинот на кој што прди? Ми да, испушти гасови и чудно беше. Некако, не знам, не беше ко друг пат. Дали можела да познает по то како прдел маж и дали ја изневерува? Полесно ти е, жено Божја, да речеш: „Маж ми ме изневерува.“ Како познав, не прашви. Не прашви, долга приказка е, тоест кратка приказка е, не трајт ни една секунда. Приказката е ова. Тоа е приказката и по начинот на кој шо тој гас го испушти, пошто беше во демол, знам дека, знаеш, романтичар е, го знам, го познавам. Секогаш кога ќе ми пееше песна за да ме расположи, кога ќе беше превозбуден, ми пееше песна во демол. И сега шо прдна сигурно е. Сигурно е шо ме одемол. Ме варат 100%. 100%. Леле, се плашам од денот кога ќе дојд дома и ќе ми се посерит. О, Господе, дали маж ми ме изневеруваат по начинот на кој шо прди. О, мамо, сестро, еден топол совет. Ако по начинот на кој шо прдит маж ти познаваш дека те изневеруваат, значи не е со некоја, 100% е со некој. Таму имат нешто, направени се проширувања на патот. Место обиколница, тунелов се проширил, така да биди внимателна следниот пат. Дали не е прејако?